Со тоа што Слога од Виница најави борба за опстанок во Втората фудбалска лига на Македонија, стави до знаење дека управата на клубот заедно со локалните челници ќе преземат сериозни активности за засилување на екипата и создавање конкурентен тим кој треба да одговори на поставената цел. Во есенската полусезона, Виничани имаа почетен успешен период, кога беа освоени повеќе бодови, и завршен кога пружија подобри игри, но изостанаа резултатите, што клубот го доведе во опасната зона. Затоа, додека топката мирува, раководството е пред предизвикот да најде квалитетни фудбалери на неколку клучни позиции кои ќе одговорат на предизвикот да се обезбеди опстанок. Познавачите на фудбалските прилики најдобро знаат дека мисијата опстанок ни малку не е лесна, особено за мал и сиромашен со средства клуб каков што е Слога, но во управата веруваат дека со добра организираност и со мудри потези може да се постигне повеќе. Токму затоа, во паузата помеѓу двете полусезони се прават анализи и планови од каде и кои засилувања може да се ангажираат, особено од аспект на ограничениот избор. Имено, од третолигашите ретко излегуваат квалитетни таленти, бидејќи повеќето од екипите не тренираат редовно. Меѓу второлигашите, побогатите клубови апсорбираат се што е поквалитетно, а првата лига е недостижна кога е во прашање цената на нивните фудбалери.